Се случи уште еден фемицид во Велес поради непостапување на институциите. Како партија која ги донесе законските измени со кои фемицидот за прв пат е препознаен како посебно кривично дело, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија остро реагира на фактот дека и покрај јасните законски одредби, власта не успеа да ја исполни задачата да заштити човечки живот. Законот не е украс на хартија. Законот е правна и институционална обврска. Ако институциите на власта дозволиле жена да биде убиена, иако со месеци пријавувала, тоа значи кривична и политичка одговорност. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија бара оставка од Панче Тошковски и кривична одговорност за секој службеник кој со своето непостапување придонел за да се случи ова злосторство. Бараме итна и независна истрага за институционалните пропусти. Не смее да има полициски службеници или кој било друг вклучен во системот на заштита кој ќе се сокрие зад бирократски оправдувања. Секој кој не постапил, а имал должност и обврска, мора да сноси последици според законот.